Kavadarc je jedan istorijski grad so mnogo značajni ličnosti koje što ostavile značitelen belek za istorijski od razvoj na Kavadarci, tako da se trudime zjednički da napravime što je možno poveće. Znajte deka pred nekoliko godini se otvori i muzeot na Vkusovite, jedan prekrasen muzej, kada što isto tako možeme da go vidime toj kontinuitet na kulturen istorijski razvoj na Kavadarci. Со обновување на спомен куќата на Страшо Пинџур, нема да застанеме се разбира тука, ќе продолжиме и со подршка на други активности во насока на еден побогат културен живот овде во Кавадарци и се разбира за што поголема посетеност на голем број на туристи кои што доаѓаат. Во овој изминат период докажавме и покажавме на терен дека оваа влада не се грижи само за антиката и за сите периоди кои што сме ги живееле, туку подеднакво внимание оддава и на Втората светска војна и на револуционерниот период кога за прв пат Македонија се здоби со првата форма на независност. Страшо Пинџур е наш револуционер и е народен херој, меѓутоа и е доказ неговата историја или историјата на неговата фамилија дека со стотици години траела борбата на македонскиот народ, траела борбата на кавадарчани.